Утре на програмата се натпреварите од третото коло од Втората македонска фудбалска лига, а третата рунда носи неколку интересни средби и меч под рефлектори. Борец и Охрид немаат право на грешки. Детонит Плочковица ќе се докажува против Вардарски, особено тешко гостување во Гевгелија, дербито на колото во Гостивар. Борец на домашен терен ќе се соочи со Новаци во меч каде црвениот аларм е веќе пред вклучување во Велес, особено после големиот пораз во Прилеп, доколку велешани не ги освојат трите бодови. Охрид стартуваше со два порази, не тргна според очекуваното, а веќе утре под рефлектори ќе ги одмери силите со Беласица во Струмица, каде императив ќе бидат трите бодови. Беласица тргна со пораз и реми и сака три бодови, а мотивот е повеќе од голем. Прв домашен натпревар во новата сезона, 102-ри роден ден, домашна публика, верните ајдуци, ноќен амбиент и идеални услови за добар фудбал. Охрид во Струмица мора да остане поразен. Во секој друг случај охријани ќе навлезат во резултатска криза, која многу силно ќе се рефлектира врз самата атмосфера, а тоа ќе повлече и други проблеми. Брегалница на домашен терен ќе бара 3 од 3 против Каменица САСА. Фаворитската улога имаат сините, а Рударите во Штип ќе бараат барем бод. Со оглед на тоа што за нив тоа ќе биде повеќе од тешко гостување против ланскиот прволигаш, кој е голем фаворит за трите бодови. Дербито се игра на градскиот стадион во Гостивар, каде ќе се соочат Арсими и Башкими. Трите бодови се императив и за двете екипи. Арсими тргна со 2 од 2 и ќе бара трета победа во низа. Во одлична форма и победнички менталитет против Башкими, кој има триумф и пораз на стартот на новата сезона. Детонит Плочковица на домашен терен ќе игра против новиот второлигаш Вардарски, а овој меч ќе биде вистински тест дали навистина поразот од Новаци беше само еден лош ден, како што вели стратегот Иван Варадиновски во изјавата за Ебнет. Вардарски освои голем бод во Автокоманда, но го загуби дербито на југот со Кожув. Сега растеретен од било какви притисоци, доаѓа барем по бод во Радовиш. Освојувањето на бодови од екипи кои имаат амбиции за висок пласман ќе бидат добродојдени на контото на Вардарски. Скопје на домашен терен ќе атакува на прв триумф во новата сезона, откако на стартот од истата имаше две ремија против Вардарски на домашен терен и реми во Кочани со Осогово. Пиратите ќе имаат улогата на фаворити против Вардар, а гостиното Неготино ќе бара начин да остане барем непоразен. Кожув на домашен терен ќе се соочи со Осогово, во меч каде домашниот тим ќе атакува на освојување на целиот плен, додека пак жетварите ќе се обидат да извлечат бод од за нив тешкото гостување, но и да направат изненадување за триумф. Ланскиот прволигаш Македонија Ѓорче Петров на домашен терен ќе игра со прилепска победа, во меч каде лавовите сакаат три бодови, а прилепчани максимално мотивирани по големата победа над Борец. Во Ѓорче доаѓаат по бодови на терен на кој го избори опстанокот преку бараж во Втората лига. Натпреварите ќе стартуваат во 16 часот, а мечот меѓу Беласици и Охрид во 20 часот.